Не стивнуваат острите реакции кои ги предизвика изјавата на поранешниот скопски градоначалник Трифун Костовски, кој што во интервју за Телевизија 21 изјави дека граѓаните од Егејска Македонија треба своите права да ги бараат во Грција, а не тука на територијата на Македонија. Здружението на деца бегалци од Егејска Македонија побара Трифун Костовски да ја повлече својата изјава и да им се извини на сите егејци, бидејќи, како што порачаа, тие се дел од македонскиот народ и се на еден начин ткивото на македонскиот народ. Ние немаме друго парче земја. Ако децата ни ги протераа од егејскиот дел на Македонија, тие дојдоа овдека, ние, се прашувам сега, ја прашувам цела Македонија и цел македонски народ, и цел народ што живее во Македонија, каде ние ќе одиме после овие случувања, доколку дозволиме и ова парче земја да се разнебитиса? На коментарот на Костовски реагираше и актерот Васко Мавровски, кој побара јавно извинување за искажаниот став на поранешниот градоначалник на Скопје, бидејќи егејците се пред се Македонци. Ние потекнуваме и сме дел од македонското национално ткиво и бидејќи јас многу добро знам како на моите предци им е извршен јазичен и национален геноцид во Грција, затоа сум прв како актер, предводник на оваа граѓанска иницијатива за заедничка Македонија и не би сакал да дозволам да се случи уште еднаш и во оваа наша држава, во оваа Македонија, некој да ни направи јазичен и национален геноцид. Сметам дека тоа е негова недобро смислена изјава и сметам дека советниците кои го советуваат пред да се појави на телевизија треба добро да го информираат за што станува збор. Од Здружението на деца бегалци од Егејска Македонија побараа во иднина да не се случи некој да ги навредува егејците, бидејќи, како што рекоа, придонеле многу за македонскиот народ, иако се еден од неговите најранливи делови.